Денеска со задоволство го објавуваме официјално и почетокот со работа на најновата инвестиција во делот на информатичките технологии и телекомуникациите во Македонија, именно компанијата Musala Soft од Бугарија, почнува со работа во Република Македонија, како резултат на напорите и работата што владата, агенцијата за привлекување на странски инвестиции ги направија и се разбира како потврда на интересот на странските компании за Македонија како поволна бизнес дестинација. Компанијата Musala Soft во Македонија планира да отвори над 300 нови работни места и тие ќе бидат отворени до 2019 година, каде што во главном ќе биде вработен висок квалификуван кадар кој што ќе работи на развој на најсофистицирани софтверски производи. Ова ќе биде можност за младите кадри, оние кои што завршуваат тој за дело до неје поискусните, да најдат една интересна можност за вработување, бидејќи компанијата Musala Soft соработува со најдобрите светски компании од оваа област. Нивни клиенти се компании како Deutsche Telekom, како DHL, како IBM, како OMV, како T-Systems, Telenor, значи водечки имиња во европски и во светски рамки, така што она што ќе се произведува овде во Македонија, 100% ќе биде наменето за извоз и знаењата кои што ќе се стекнат низ работата во оваа компанија ќе може да ги применуваат на секаде понатаму во животот. Можам само да потврдам дека владата и понатаму продолжува со своите напори за привлекување на нови странски инвестиции, се разбира во содејство со она што го правиме за подобрување на бизнис климата и за македонските компании. Оваа година, дозволете да потсетам, се направија најави за неколку инвестиции на територијата на целата држава, па би ги споменал во Прилеп компанијата Гентерм, во Штип се компаниите Кондеу и Техникал Текстайлс, во Кочане Виница е Амфенол, во Тетово Леар Корпорейшн, во Охрид компанијата ОДВ Електрик, во Кичево Key Safety System, во Струмица новата фабрика на Johnson Controls, во Велес во скоро време го отворихме новиот погон на Маркарт, што значи дека она што беа наши заложби за кривење на поволна бизнес клима, кривење на предуслови за силен економски развој, за намалување на вработеноста, во праксата, во реалноста се исполнува, тоа како наш напор ќе продолжи во идниот период. Се разбира, постепено со текот на годините, ќе го префрлиме фокусот на компании како Musala Soft, кои што се од индустрија, каде што има поголем степен на додадена вредност, бидејќи тоа е патот и до позабрзан економски развој. Ја користам можноста на компанијата, на директорот на агенцијата за, односно на замени директорот на агенцијата за странски инвестиции, да им честитам за постигнатиот договор, ова го работевме во временски период, да им посекам многу успех во Македонија, верувам дека и нашите кадри и по опружувањето кој што го имаат, те овозможи услови да те имаат поволна, значи поволна работа, да остварат добивки и тука да го прошират својот бизнес. So you heard about the few of the numbers that we plan to achieve in Macedonia. Како што веќе слушнавте, дел од бројките планираме да вработиме над 300 луѓе до 2019 година. Инвестицијата за тој период ќе надмине 20 милиони евра. Тоа ќе бидат високо квалификувани работни места, а ќе се ориентираме главно кон извозот што веќе и го започнавме тука. Веќе имаме повеќе од 10 вработени, планираме брзо да се шириме во наредните години. Дури и со малиот број на луѓе кои што во моментов го имаме, ние ќе ги позиционираме нив на битни позиции. Тоа го правиме за да можеме понатаму да се шириме и токму поради тоа во моментов вработуваме мал број на луѓе, но високо квалитетни и со големо искуство. Сите минуваат низ нашата внатрешна корпоративна обука и тоа ќе продолжи откако ќе се прошириме во Македонија. Имаме програми за обука и на млади, но и на повозрастни луѓе, се фокусираме особено на помладите, а за тоа имаме и партнерство со владата. Во Бугарија веќе имаме успешни програми со кои што ги обучуваме луѓето кои што доаѓаат од другите индустрии каде што бројот каде што стапката на невработеност е голема и ги пренаменуваме нивните вештини кон IT секторот. Се надеваме дека тоа ќе го направиме и во Македонија. Задоволство ми е што сум тука, драго ми е што од владата добивме одлична соработка, одлична поддршка и се надам дека така ќе продолжиме и понатаму.